почитувани новинари, почитувани граѓани, драги пријатели. Подобрувањето на животот на сите наши граѓани со подобрувањето на инфраструктурата, развојот на индустријата, беше приматот на Општина Пехчево во овие 3 години и 7 месеци, во кој континуирано се уредува, разубавува и не постои место на територијата на Општина Пехчево каде изминативе години не се инвестирало, реконструирало или градело. Знаејќи какви се проблеми не очекуваа како наследство, уште пред почетокот на мандатот во 2013 година, кажав дека нашето искачување ќе биде стрмно, а патот по кој се движиме трновит. Може би ќе има ниски стартови и одложени рокови. На некои места може би нема да стигнеме за една или две години, може би не за еден мандат, но јас верував и тогаш, а верувам и сега, дека сето она што сме го ветиле ќе биде остварено. Досега успеавме да инвестираме над 4 милиони евра во разни инфраструктурни проекти кои фаќаат реконструкција, санација, одржување и изградба на улици во сите населени места во општината. Изградивме нови линии за фекална канализација, градевме и реконструиравме водоводи, го уредувавме плоштадот во Пехчево, градевме спортски игралишта, а ги уредувавме и туристичките локалитети и паркови. Ја електрифициравме туристичката населба Равна река за развој на туризмот во општината и многу други проекти за кои се сведоци нашите граѓани. За разлика од претходните состави, оваа локална самоуправа е препознатлива по тоа што за секој проект што е најавен или ветен, без разлика на неговата големина, предходи серија на обврзувачки постапки и активности и почитување на временските рокови за обезбедување на комплетна документација која е во согласност со постоечките законски регулативи и прописи. Пехчево и пехчевци за многу скоро ќе се радуваат на отпочнување со градба на капиталните инвестиции кои се од суштинско значење за функционирањето на градот. Наскоро во Пехчево ќе започнеме со изградба и рехабилитација на улиците во градот во должина од 3,5 километри. Тоа значи целосно да се заврши изградбата на 8 улици, а ќе изградиме и тротуари на истите. Овој проект треба да заврши во првата половина на 2017 година. Започнуваме со изградба на тротуари на една од најфреквентните улици во градот, улицата Јулија Веселинска, а до крајот на месец декември ќе биде целосно изградена и старата училишна зграда за потребите на средното образование од дисперзираните паралелки при училиштето Ацо Врусковски. На големо задоволство на собствениците на викенд населбите, на викенд населбата, туристичката населба Равна река, ќе почне изградбата на канализационната мрежа, а ќе го имплементираме и проектот преку меѓународната соработка за развој на туризмот со општина Гоце Делчев од Република Бугарија. Досега ги реализиравме или се во фаза на имплементација сите инфраструктурни проекти кои беа во мојата предизборна програма и 32 проекти кои не беа во програмата. Исто се во фаза на имплементација или се веќе реализирани. Сите со дослух со граѓаните за кои тие се изјасниле дека им се приоритетни. Континуирано, посветено, чесно и транспарентно инвестирање во инфраструктурата, во капитални инвестиции и во обштеството е нашиот начин на работа, кој не се менува од првиот ден на мандатот па до денес. Ве уверувам дека во периодот што следи, продолжуваме со уште посилно темпо да го градиме Пехчево и да го разубавиме неговиот лик, бидејќи пехчевски и гостите го заслужуваат тоа. Во тој надпревар за Пехчево, ниту јас, ниту од ни еден од моите соработници, како и досега, нема да се штеди и ќе го даде најдоброто од себе за најдоброто на нашата општина. Ви благодарам.